на овој свечен церемонијал, кој претставува чест и привилегија на секој Македонец, денес да биде тука за подигање на македонското знаме токму овде пред зградата на Општинското собрание на Ропдал, збратимен град со општината Битола. И да им одадеме почит и должно признание на сите синови и ќерки, знаени и незнаени војводи, комити, илинденци, борби за слобода и независна држава, кои ги втемелија своите животи во бастионот што се вика Македонија. Дозволете ми најпрвин да ги поканам и да ги поздравам почесните гости, господинот Бил Серафиновски, градоначалник на општината Ропдал и домаќин на оваа церемонија. Вашата екселенција, амбасадорот на Република Македонија, господинот Пеле Трпевски. Госпоѓата Бети Коруновска, генерален конзул на Република Македонија во Мелбурн. Членовите на парламентот, господинот Шахед Муслимани, член на парламентот на Нов Јужен Велс во Горниот дом. Господинот Пит Кемпа, претставник, член на парламентот за Рокдал. Господинот Крис Минс, член на парламентот на Нов Јужен Велс за реонот Коград. Господинот Николче Мицковски, советник во Собранието на општина Рокдал. Госпоѓата Лиз Барлоу, советник на општина Рокдал. Господинот Драган Богдановски, секретар на Македонската амбасада во Камбера. Секако меѓу нас се и членовите на фолклорните групи, Македонски бисери од Волонгонг и